Dobro večer. Pred jedna nedela vladata isprati mislenje na opština Centar во врска со нивниот детален урбанистички план за малиот ринг. Јавноста побрза да толкува дека тоа всушност што го има напишено владата значи дека таа тргнува во едно барање до Обштина Центар да им ја отвори шансата преку бришењето на маркичките во деталниот урбанистички план да почнат да паѓаат ветените приказни за Скопје 2014 во прв план споменикот на Мајка Тереза и Порта Македонија. Се разбира по таквите јавни реакции, премиерот Заев, а и владата во своје сообщение, појаснија всушност дека нема никаква директна препорака за ниту еден објект или негово рушење. Поширекото образложение вечерва ќе биде дел од нашата расправа, што всушност сакаше да каже владата, но јасен е впечатокот за некои дека владата побрза веднаш да ретерира од својата приказна, за други дека ова мислење, кокетирање или обед да се тестира јавното расположение околу тоа. Дали веќе заврши приказната и нервозата со Скопје 2014 или владата се уште треба да остане на своето ветување дека нешто во епицентралното подрачје на Скопје ќе мора да се случи затоа што е на власт токму на крилјата на шарената револуција и во најголем дел приказната која што е поврзана со круцијалниот проект на Никола Груевски Скопје 2014. Проект кој однесе 700 милиони евра, околу кој се вртка околу 150 автори, на кој што работеа некаде околу 150 компании и кој што десетина леарници и на крајот го имаме овој епилог од кој од спомениците падна само ќосето пред судот и градоначалникот на град Скопје најавува дека трите гали дефинитивно ќе заминат од реката Вартар. Дали само се работи за политички тест кој што ги внесува Обштината Центар сега во еден нов лавринт, затоа што е лесно да зборувате и ветувате, но кога ќе треба да се посветите на примената правно на сите тие обврски, станува малку покомплицирано, бидејќи проектот е и прилично комплицирано поставен во смисла на надлежности. Обштина, град, влада и сега за да тоа се расплетка, а никој не чувствува дека утре може би ќе одговара за последиците, станува комплицирано како да се излезе од таа ситуација. Вечерва на Вин-Вин, ке паѓаат ли спомениците? Што всушност може да реши деталниот урбанистички план за малиот ринг на Обштина Центар? Мои гости во студиото се архитект професор Мирослав Грчев. Добро вечер. Добро вечер. Вие сте член на работната група и еден од оние ентузијасти кои го одржува постојано во јавен фокус таа тема дека не сме да биде заборавена поради ние друга поважна цел или политички проект. Градоначалникот на Обштина Центар Саша Богданович, добро вечер и за вас. Добро вечер. Сега жешкиот костане во вашите раце, па прво започнете да ни објасните што всушност разбрате вие од мислењето на владата. И председателот на Асоцијацијата на архитекти, Мартин Пановски, добро вечер. Добро. И за вас. Еден од гласните дека треба да се биде доследен на ветувањето или на притисокот што фелата, јавноста го прави околу овој проект. Еве да отпочнеме од Богданович. Што всушност вие разбравте од тоа мислење на владата, кое што ете ние сме го превеле прилично наивно, така сега тврди владата, дека не се работи за рушење на споменици, туку се работи за иницијатива врз основа на добиени мислења од надлежни институции, при што владата предлага на Обштина Центар да се ревидира предметниот ДУП и да види дали истиот е усогласен со генералните забелешки. Ви рекла нешто владата или не ви рекла ништо фактички? Добро, благодарам на прашањето. Ние на 4.9.2020 добивме заклучок од влада, односно мислење кое што објаснува одредени насоки, па ќе кажам не правни обврзувачки, него насоки од прилика како мислење што смета владата за малиот ринг. И нормално тука се наведени работи кои што се образложени од работната група во која што учествуваше професорот Грчев и нормално ние тие работи ги разгледуваме, така и налага законот да после отварање на јавната анкета која што имавме во Обштина Центар, нормално сите институции кои што се засегнати, а посебно за
централното градско подраче највеќе треба да бидат засегнати државните институции кои што имаат свои објекти, треба да се произнесат и нормално да се кажат свое мислење, но потоа тоа мислење да се произнесат одредени акти со кои што ќе постапуваме, односно на крајот ќе донесеме конечен детален урбанистички план со кој што ќе кажеме судбината како ќе изгледа малиот ринг утре. Добро. Ми долже само уште едно кратко објаснување. Ова е што прават ентитетите околу институцијата која конечно на својот совет треба да го донесе деталниот урбанистички план. Она што досега не го гледаме од вас е, вие постојано се симнувате во некаков ранг на некој кој што ќе сослуша и потоа ќе видиме како ова ќе го инкорпорираме. Дали всушност се свесни дека како градоначалник на главната Скопска општина, вие сте некако должен да еманирате во јавноста политики со кои себе си се обележувате како профил кој препознава што биле главните проблеми, како можете да се согласите дека вие немате своја иницијатива, не цртате нешто во целата приказна, па потоа да ги барате дозволите од другите институции, каде што на крајот како се велике се сведеме дека вие функционирате под притисок што останатите мислат, а не што мисли управата на главната Скопска општина за се ова што им се наоѓа во епицентралното градско подрачје. Нормално дека ние си имаме своје мислење и своји видување на работите, но носење на детален урбанистички план не е само желба и волја на самата општина, него зависи од одредени институции, пред се град Скопје, Министерство за транспорт и врски, каде што нормално они си кажуваат своји видувања. Но пред да дојде до нив, општината центар треба да прочисти, додаде или да отстрани некои работи. Ние затоа и ја почнавме јавната анкета, се со цел да видиме како одредени институции ќе реагираат на некои работи кои што самите се јавуваат како инвеститори, односно некои објекти кои што се нивна надлежност, не се на општината, бидејќи во Законот за градење или сима поделено што е тоа што го контролира и го издава општината, што е тоа што го прави државата, односно преку Министерството за транспорт и врски. Целта на отварањето на јавна анкета, иако тогаш имаше доста дилеми дека нема потреба од отварање на јавна анкета, јас јасно и гласно кажав тогаш и овде имавме емисија на топ тема, дека треба да се отвори јавната анкета, да се слушнат сите мислења, за да после се донесат конечните одлуки и заклучоци што треба и каде да се постапува. Бидејќи носење на еден детален урбанистички план, посебно за малиот ринг, каде што највеќе се наоѓа Скопје 2014, одговор треба да дадат и други државни институции кои што учествувале предходно во тоа што се случило во малиот ринг. И јас инсистирав и радосен сум што го имаме како општина центар отворено планот сега и денеска да почнеме воопшто за било што да дискутираме. Јас сакам само една работа да напоменам. И би замолил во цела оваа дискусија да ги земи правните елементи кои што се доста битни, бидејќи луѓето во Скопје 2014, освен што реагираат за архитектонски решенија урбанистички, бараат и почитување, односно спроведување на правдата, бидејќи тука имаме низа прекршување на закони кои што се направени во од изминатата власт, која што, на жалост, се изживувала посебно во дел. И затоа нашата цел е беше да се отвори целиот проект, баш заради транспарентноста која што Обштина Центар сака да го покаже кон овој план. И, нормално, после тоа ќе произлегува едно по едно за секоја парцела поединечно да разговараме и да отвориме. Докаде е и урбанистичка, но и правна. Господине Грчев, јас ке замолам јазикот кој што го користиме да биде разбирлив за оние кои што ги сакаат малку по-конкретните одговори. Зошто ова толку комплицирано? Многумина кога ќе им речете правниот лавиринт е малку по-комплициран. Лесно беше во времето на Груевски, седиш во кабинетот, телефонираш и разместуваш фигурите и зградите. Сега како да се излезе правно таа ситуација прилично комплицирано, но да се обидеме да го поедноставиме јазикот. Ако Обштина Центар во мандатот на Жерновски потроши пари за комисија која правеше ревизија на спомениците од сите аспекти, правно како биле отварани процесите, од тоа дали тоа на местото е тоа кое што го опишува. Само правно и финансиски беше анализа. Така, така, и дека во добар дел се случиле како се вели подметнување или превари, едно пишува во што е излеано, во сосема друго излеано.
А потрошени се пари, затворени извештајот. Постои работна група која треба да осмислува како сега да се извлечеме од оваа ситуација. Ако веќе имаме некакви заклучоци дека некои од објектите всушност се дивоградби и сега, зошто ние би чекале што ќе се случи со деталниот урбанистички план? Тука само недостасува политичка одлука дека со дивоградби од било кој карактер е, дека се справувате со тоа што ги чистите од местото каде што стојат. Па, тука на крајот него поставивте прашањето, него го давате одговорот практично. Се работи за дивоградби. Практично сите до една. Разликата во тоа кој орган ги донел, ги спровел, дали добиле одобрение од општината или добиле одобрение од Министерството за транспортни врски, се потполно ирелевантни. Затоа што се работи во главном за споменици, не наречени споменици од работната група, туку и од самите органи на државата кои што ги иницира. И вие мора да ги третирате за такви. Иако за најголем број од нив, тие се спроведени со еден преварански, незаконски, ненадлежен начин преку програма за спомен обележија на Општина Центар во тоа време, така. Што исто ги прави потполно диви, криминални, меѓутоа и оние другите што се изградени од со одобрение за градење кое што го издало Министерството за транспортни врски и биле директно финансирани од страна на владата преку Министерството за култура. И тие се по истата основа дивоградби, затоа што и Општина Центар, и власта, извршната власт, значи било Министерството, било владата, не се надлежни според Уставот и Законот на Република Македонија, не се надлежни да градат споменици. Воопшто. Значи, сите тие се на ист начин дивоградби, без да навлегувате во детали. Нема потреба да... Значи, за нив, пазите, за тие дела не важи како за луѓето презумција на невиност. Презумцијата на невиност се злоупотребува во случај како што се овие тешки злоупотреби на власти, криминали извршени од државата, од државните органи. Затоа што во законот стои дека само собранието може да не само да одлучува, туку и да подига. Тоа сите овие што пројдоа како споменици, поголем дел од нив, ги прави априори акти на државен удар. Затоа што се акти на извршната власт, која што го делегира... Нема компетенции да го прави тоа. Нема надлежност. Ненадлежен орган. Но, градоначалникот на Општина Центар сега се соочува со хартии кои се дел од архивата на институциите, кои, ако не бидат оспорени или не бидат прегласувани, за него се споменици. И тој нема никаков пристап, се додека тие не бидат деноминирани од тоа свойство. Чекайте, тука има... Вие ова си го толкувате, да, ние го разбираме патот, како бил патот изоден, додека да бидат устоличени. На назад, ова е начин... Значи, ова гледање, дека, па сега тие се тука, на нив пишува дека... Не зборуваме физички, тие се во хартијата... Еве ги во урбанистички план. Пазите, тоа е исто како да купувате украдена кола. Или три пати препродадена, еднаш украдена. Има право Богданович да толкува како бил изоден патот до сега и дека тој сега... Значи, пазите... Од ненадлежен орган или од човек кој што не може нешто да прави, еве јас, например, не можам да ви го продадам кале. Така? Сега ви го продадам, вие ми го купите со договор и после велите, па чекайте, јас сум собственик. И сега, оној што вам треба да ви каже дека тешко некој ве насамарил, тој дои и вика, па видете овај договор, тука се дадени пари. Значи, тој договор е ништовен.
сите папири, вклучително и овие предходни планови, што ги наследи, односно овој план е сега прва ревизија на тие. Така е. Нели? Пошто последниот план е 12-та година. Измене. Во меѓувреме, она сега е на ревизија, тој мораториум што го пропиша Советот на Обштината, е направен заради ревизија. Значи, од аспект на Обштината, од планерски аспект, ова е првиот момент кој може да се збори за тоа. Меѓутоа, вие поставивте прашање друго. Дали воопшто треба да чекаме плански, да го поминуваме пак патот, ај се дуп, ај се да ја деноминираме, да ја поништиме. Немате потреба. Затоа што се тие дивоградби, тежок криминал персе, од почеток. Значи, кога јас ке видам дека владата гради споменик и или министерството и сега пишува, тука му се издава одобрение на министерството да изгради споменик. Ништовно е. Затоа што е ненадлежен. Значи, вие не можете да му издадете. Сите одобренија што ги издала Обштина Центар се ништовни. Мора некој да ги прогласи, професор. Не, пазите, значи ги прогласува оној орган што ги издал. Е, тоа цело време ви велиме, да? Пазите сега. Значи, вашите дозволи сте требале да ги поништите. Ама ние немаме дозволи. Други ги направиле дозволите. Јас тоа цело време го убедувам. А немојте ве молам, како немате дозволи, Александар, споменикот на Александар е со дозвола Обштина Центар, да не ви кажам. Не, спорев за Мајка Тереза и за другите, дека ние не сме ги издали. Пазите, приказната со Мајка Тереза и ќе зборуваме поединечно. Е извлечена од та, затоа што треба да биде сега звучна, да не е Александар, да е нешто друго и тоа ќе привлече внимание, но јас точно таа логика ја разбирам и логиката на Богданович. А пазите, само довршам една реченица плюс. Оние што ги донеле треба да ги поништат, требале, значи веќе 3 години, меѓутоа инспекцијата, градежната инспекција таа може без да се поништат, без да се смени планот, може да издаде директно, спроведувајќи го уставот и законите, налог за рушење, дека се диви градби. Значи, извршните власти имаат законско право, Обштина Центар и другите што имаат, државата исто има инспекција, тоа е Државниот инспекторат за градежниство и урбанизам, имаат можност, имаат и сега, доколку криминалот го гледаат како криминал. Меѓутоа, нашето цело и општество, и надлежни органи, криминалните дела ги гледаат као да во меѓувреме станале законски, па ај сега кршиме прсти како да ги поправиме и нема таков начин под плавото небо. Не можеме добро, да најдеме. Тие во меѓувреме имат запишано некакви собственици, тоа во комплицирани алки, Министерство за култура, градско... Не може да постои собственик, нов собственик на украдена кола. Може да само на кратко... Еве, кратко па да одимте. Значи, јас го разбирам, професорот, начинот на кој што ние сме сега соочени со оваква ситуација. Државата издала, државата треба да поништи. Ако не се што, сакаме што да го разговараме со професорот. Ќе го спомнам само примерот со ГТЦ. Во законот постои како и на кој начин се менуваат одредени фасади, изглед и така натака. Еве, тука и Мартин и професорот ќе појаснат. Ние, yes, например, борбата што имавме за промената на фасадата на ГТЦ, која владата донесе одлука дека смее да ја менува, фасадата, односно изгледот на ГДЦ, нешто што е заштитено како право и преце како авторско дело, се оспори на Уставен суд и истата Уставниот суд ја поништи. Ама тогаш се собравме правници неколку и покренавме иницијатива заедно со Даница Павловска или односно во одбрана на ГДЦ и тоа се направи. Моментот сега е што треба за секој поединечно споменик или било каков објект да се покрене одреден правен акт. И јас тоа цело време го повторувам. Но јас, например, не можам да покренам одреден правен акт за нешто што како општина не сме ние
Собственици во некој на вече. Или так. Го потрошили. Так. Али после ќе надоврзам, ајде во тоа. Меѓутоа, тоа важи само, се извинувам, тоа важи само за овие два-три објекта кои, за кои што одобрени ќе дојдеме за сите поедно. За сите поедно. Другите сте... Се согласувам. Мартин, го затвориме овој, овој круг, дали е како што вели професор Грчев тоа, и сега Дивоградба, и дека е лажна трага ова со владата, допишувајќи се со Обштина Центар, некако да види дали во деталниот урбанистички план може да избрише некакви маркички, слушајќи ги мислењата на разноразни комисии, таму што цитирали надлежни институции. Моето прашање е, добро, еве, ќе се согласиме, ние ќе прифати Богданович дека дел од објектите кои му се наоѓаат во центар се Дивоградба. Дали е претерано во истиот момент медиумите да објават ќе се рушат, еве, тие кои што мислиме дека се Дивоградба? Поучени од искуството дека безброј Дивоградби во центарот на Скопје си стојат, така да ова само по себе е или не е гаранција дека ќе мора да бидат срушени? Не, ова ја не гледам дека е гаранција дека ќе бидат срушени, дури и сум песимист дека ќе бидат срушени. А она што го кажа професор Грчев, бидејќи сум бил член од таа група и заради овие работи си поднесов оставка, он е потрпелив од мене, јас едноставно не сум трпелив, кога сфатив дека ние пишуваме елаборати, кои што се некаков документ, бидејќи таа е група формирана од Министерот за култура. Тоа е официјален документ, тој елаборат. Така да, тој елаборат е предаден и буквално за секој објект може да каже да ја покренете постапка по тој елаборат. Не треба инспектор или не знам кој. Точно, даден е предаден елаборатот, Министерството за култура, тој елаборат треба да си го предаде во предпоставо Министерство за транспорт и врски, како највисок, тоа е републички инспекторат, и на крајот на денот, како што и кажа професор, да симплифицирам за гледачите кој е моментот дека ти објекти се Дивоградби. Она одлука што требало суштина собранието да ја донесе, тоа ви е пандан како да градите без имотен лист. На народ мислам дека полесно ќе му биде. Немате имотен лист. Не сте собствени, вие градите. Ако немате имотен лист, не може да добиете дозвола. Ако ви дала општината дозвола, тогаш општината направила криминал. Значи за ова, за овој дел, не зборуваме само... Можете да градите и без дозвола и да чекате изборен циклус и да речат за едно евро легализирате. Видете, една е... Сега ова е малку поскапо, сега прашањето е дали е скапо да се легализира или да се сруши. Да, има многу голема разлика доколку криминалот го направите сами или го направите со соучешништво на државен орган. Многу е голема разликата. Дали работите, правите Дивоградба преко ног или општина некоја. Немајте, дека сте сега во проблем. Еден човек бил се, и институција, и поединец. Не, видете, ама за да не се повтори, повторно да имаме еден човек кој што бил, вие мора да ги казните тие кои што ја издале таа дозвола. Ако не ги казните нив, за 5 години ја ви гарантирам ќе се јави некој друг човек. И повторно ќе има послушници под него кои што ќе прават и ќе ставаат подписи за се и се што. Тука не е проблемот. Зборам за овој делот од правниот аспект. Како се правило? Се правило, знаеме како се правило, нема више да дискутираме. И сега вас не ве повикале, да вас не ве повикале во транспорт и врски за да ги разгледувате на тој гол, суров начин процедурите, туку во Министерството за култура, кое што изготвува елаборат, без оглед на тоа што двајцата сте архитекти, вие разбирате за што всушност се работи во центарот на Скопје и колку комплексни рефлексии има тој проект. За едни сметаа дека само треба да се преживе овој прв напад и тие ќе почнат да си живеат заедно со нас и после некое време мнозинство ќе станат оние кои што ќе викаат хајде доста заборави, потрошивме толку многу пари, не се враќај на приказната. И сако ве изместуваат, иако архитект, како се вели, не е само некој кој што строго ги гледа процедурите, ги разбирате сите овие димензии, предпоставам дека кога доаѓате до милионите и математиките потрошени за овој проект и кои што би требале да се потрошат за реставрација на таа стара приказна и функционална намена на центарот на Скопје, знаете дека тоа одново ќе бара милиони. И ние ќе го стигнеме кинескиот кредит со автопатите во едно залудно вртање круг, што да направиме со тоа Скопје 2014? Да, вака се, ред по ред, бих ова прашање задира многу во делот од Скопје 2014. Точно е дека се потрошиле,
пари, но не значи дека тие пари се потрошени баш на тоа. Искуствено ќе ви кажам дека тие објекти не вредат толку пари. Така да и делот работната група и јас тогаш инсистирав да биде и економскиот дел. Дали стварно вреди 4 милиона евра? Математика е градежништво е. Так, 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 ќе ги израчунаме дали се 4 милиони евра. Па да видиме дали сме инвестирале како држава во објект 4 милиона или сме објект инвестирале во како држава во некој објект 1 милион евра, а другите 3 некој ги украл. Тоа е многу битна разлика која што мора да се направи за Скопје 2014. Дали се инвестирани како држава во објекти 700 милиони евра или се инвестирани 200 милиони евра. Многу е голема разликата. Другите се украдени. Веќе тоа е прашање за МВР, не е за мене. А тој дел треба се едниот дел за Скопје 2014 е тој. Вториот дел кој што јас инсистирав е да се како држава ние затоа и не се случува сега оваа дебата дали да се руши, дали не, да не се руши. Ние како држава моравме да дадеме јасна слика што е Скопје 2014 и да остане во историјата како таква. Потоа да гледаме дали ќе се сруши или не. Но како држава, ние не дадовме. Зборам како држава и од собрание, и од влада на РМ, и од институции како што се Ликовна академија, Архитектонски факултет, МАНУ ЗМТА, нема кој бидејќи нема архитект во МАНУ, за жал, сите тие треба да кажат што е Скопје 2014. Единствена институција, како институција, не како Ликови, како институција, ми асоцијацијата на архитекти која што искочила и кажала што мисли за Скопје 2014. Ние така, се уште... реагирате ли, Леле, уште ли зборувате за Скопје 2014? Завршена значи, приказна, се сме кажале. Значи, да, сме, значи, се сме кажале, политичка се сме кажале како личности, пазете, така, како личности, така, како Мартин, како Мирослав и така натака. Али тоа е лебдење, тоа значи дека може на Оливера и окей. Не, не, како држава, како што се кажале, бугарската армија у 41 година била окупатор овде. Тоа е консензус. Ова мора. Мојте ве молам, значи, чекате, значи, овдека мораме да имаме, не се знае, значи, овдека мораме да имаме консензус за оваа работа. После некоја ревидира тој консензус. Али мора да кажеме, ова беше окупација на центарот на градот од еден единствен човек. Али тоа мора да се каже како институција. Дека вашата цел е дека мора да се создава институционална меморија и рефлексија кон тоа што се случувало, без оглед какви ќе бидат проценките за иднината на проектот. Имавме како, бики јас инсистирав и на тие скулптури да им се даде која е уметничката вредност, рецензија, кој ќе ја направи. Имате Ликовна академија, имате МСУ. Ако не знаат да ја направат, како институции, ондак нема право, немаат право за ништо да зборуваат во државата. Тие се нашите државни институции. МАНУ мора да има, МАНУ мора да има став конкретен. Дали таа скулптура одредена, секоја од овие, има уметничка вредност или нема. Мора да имате таков став како држава. За ваков упад. Тоа требаше да се случи пред да се изградат. Не сум сигурна. Тоа требаше, тоа сакам, тоа дефинитивно тогаш требаше. Сега како Дивоград би веќе не е ни потребно тоа мислење. Затоа што не, тоа е мислење потребно само заради дебатата дали да се руши или не. Ако вие имате изграден став дека Порта Македонија... Ова е малко комплицирано. Не викам дека едно ставно. Не можеме лаички да викаме каков ти е овој Никола Карев пред собрание. Никој не каже. Како може некаква институција да оценува неговата уметничка вредност, ако авторот вели дека сосема свесно раката му ја продолжил, дека тоа не е грешка, незнаење... Чекате. Како што има на Биенале за архитектура, награда Грампи и така натака, има жури комисија која што тоа го оценува. Не оценува дали е правно добар објектот, не естетската и функционалната вредност. Ама оценува дали е најдобар или е помалку добар да ја добие наградата. Не, видете, има и селектор кој што вика, и селектор кој што вика, не сте вредни да влезете воопшто на Биенале. Значи, немајте да си го лажеме умот дека за секоја уметност вие може да кажете дали е добра или не, поготово како институција. И тоа мора да се случи за овој проект. Еве сега кратко, професор Грчев, мисле да како ова да е ваша последна одбрана на професорската поза или личниот авторитет, дека ви е јасно дека околу клапнува целата таа приказна за Скопје 2014, па
ви останува само да си останете доследен на себе си, дека до последно, без загледување во детали, политички нишани околу приказната, евентуалната нова конфронтација, вие ќе си го браните ставот дека се тоа тука што е насадено треба да се исчисти, ако сте наполно свесни дека е тоа скоро невозможна, па дури ако сакате и политичка операција. Тоа би било еднакво на ризикот со носењето на преспанскиот договор, ја се обидувам да споредувам по некаква политичка тежина, тоа што се занимава со политика и сега во нивни раце се одлуките, сигурно ќе ја проценува курентноста на таквиот чекор. Без друго, дека оние што се во, на функција политичка, нали, и што се цело време во притисок, непрекидно пред некаков електорален турнус, пред некакви избори, дека се осетливи, внимателни, дуваат на јогурт и на што све не друго. И тоа, пазите, не се работи за нешто што сме го наследиле од историјата, па сега се мислиме што и како. Еве го кај беше. Истите луѓе сме сите, истите луѓе што го градеа, осем тие неколкумина на врвот, се сите практично на своите позиции. Целата таа администрација, затоа што во градењето е вклучена сите органи на држава. Општина, центар, град, министерство, другите министерства што давале мислења, инспекциите, судовите, обвинителства, целото општество беше внатре. И јавноста што ги гледаш, и Скопјани што шета покрај тие... И тоа се кое што немаше предмет за Скопје 2014. За овие три години, она се градеше некаде од 2007 интензивно до 2015, да речем. После падна. Меѓутоа, значи тоа се 8 години. Во овие 3 години отпорот да се руши, стоти дел од отпорот сега да се рушат, да општеството го произведеше која се граде, стоти дел, немаше да се изгради 2014. Сакам да речам, ова општество е се уште болно од истата болест код која што болуваше оние 10 години под диктатура, луѓето на не знам кој начин, дали подсвесно, дали свесно, дали по логиката на тоа дека се практично на што кажа и Мартин, дека се тоа истите луѓе што ги издава дозволите, се уште се на место кај што се издаваат дозволи. Истите. Професоре, простете, сега ние доаѓаме до приказната, дали требаше да се чуе вистината за Македонија и многумина викат, леле, што правеле, а секаде околу беа трагите во сите години, да, тоа видли, што вие го зборувате, меѓутоа одбиваат да гледаат во тоа како тоа не е моја работа, има таму некои ентузијасти, да, платеници, соросоиди, кои дебатираат околу ова, јас на тоа не сакам да се точно приклучам. Точно е паралелата, и ја мислам дека ова е само една прилика. Работната група реши да институционално искористи приликата за јавна дебата и го даде своето мислење службено, нели, на... И исто така, кога владата поддигнатата јавна расправа и дебата побара мислење од Министерството за култура, за транспорт и врски и за просторно планирање, побара мислење и од работната група, ние го дадовме нашето мислење и е инкорпорирано, нели? Да, во мислењето на Владата. Во мислењето. Во заклучок. Така да, сакам да речам, ова е само една прилика. Ова не е оправдание за неработа и непостапување во минатите три години. Ова беше една од најважните траси на нападот, затоа што ова допираше многу аспекти, чии што последици сега стануваат комплицирани, кои што, да речеме, просто да му речеш на Богданович, што правиш ти во општина во која нешто мислите, туристи ке доаѓаат, истите тие кои ке дојдат, ке прошетат на својот центар на Скопје и ке прошетат меѓу безброј плочки на некакви јунаци во неверојатни големини, каде што според договорот со Грција пишува дека е тоа наследство од античката елинистичка
историја и веројатно секој гостин на Скопје прашал кој сте вие што славите туѓа историја на плоштад. Значи, абсурдите сега, уште повеќе ги зголемува, контаминира тој проект, но јас ги разбирам неговите реални проблеми сега како да се излечат од таа ситуација. Ке мораме на пауза за реклами, сакам само да го чујам коментарот од Богдановиќ. Во врска со дискусијата што ја отворија и Мартин и професорот Грчев, јас најдобро и имавме една емисија тука исто со Мартин, реков да одиме споменик по споменик, објект по објект, за да може за секој да дадеме реална слика што е направено, од кого е направено и што може да се очекува и од кого. Јас пред малку го спомнав примерот со ГТЦ, значи ГТЦ беше опфатен во тој објект, во целиот тој проект. Во ГТЦ излегува 98% од граѓаните од 40% од вкупното избирачко тело и рекоа не и за измена на фасадата на ГТЦ, односно на ликот на ГТЦ. Но правно референдумот требаше да е 50-1 и не успеа. Но правници поднесува до Уставен суд и ја добија битката. И ја затоа сакам да почнеме еден по еден споменик, еден по еден објект и мене тоа највеќе ме боли, зашто не почнеме еден по еден објект и да ви кажеме отплика до каде е почнато, за да реално луѓето знаат кој издал, дали општината издала, градот, министерство, и да знаеме кој треба да си превземе одредени улоги, односно одредени одлуки, за да нешто се направи. И нормално да процениме дали треба да се направи. За конкретни работи ќе си кажеме одредени ставови, кој што како мисли, али за одредени работи нормално секој треба да си повлече за на крајот да знаеме дали тоа останува или се трга и на крајот да се донесе план кој што ако не се донесе останува стариот, каде што се ова си останува на хартија и на дело. А вака со нов план може нешто многу повеќе да се измени. Овде ќе направиме пауза за реклами, па еве ако ни нудите да тргнеме конкретно со малку по како се вели попкрстени прашања, ќе тргнеме повторно спрата со вас. Пауза за реклами. Да, се враќаме назад. Пановски, имате кратка реакција на тоа што го зборуваше Богдановиќ, па ќе тргнеме со конкретни. У суштина, не е реакција. Го разбирам градоначалникот, јас сум на негово место, нема да разговарам за ова. Еве, најискрено ви кажувам, бидејќи ова е направено од централна власт. Не е направено од Општина Центар, од претходната влада, не е направено од Министерството за култура, тоа е направено од централната власт. Таа имате буквално која институција имала средства, таа институција се ујела како инвеститор. Така да, ова Скопје 2014, повторно ќе се навратам, мора да се каже како држава. Да, ова се справуваме. Не да го ставите градоначалникот да се справува со нешто што не само што е направено, тоа беше толку многу рекламирано, за да би се смени воопшто свеста што сте и кои сте како македонци, да сега имате проблем со еден градоначалник, ќе го ставите. Плюс, како што каже професор Грчев, не е смената работата. Сега имате, пред неколку месеца, нападна службено лице во Општина Карпош на јавна дебата за план. Ја, колко што знам, нема кривична пријава против напаѓачите. Така да, ние како држава се уште сме една кобојска држава. Добро, сега за сега вербално го нападјат Богдановиќ. Има и позанимливи маркички кои, за разлика од владата, по-конкретно граѓаните му ги предучуваат. Но еве сега за овие кои беа најавени, аха, владата сака да му каже, ама не ќе гласно и директно да му соопшти на Богдановиќ, дека бара да ја заврши работата. Сега за сега коло овие два објекти, тоа е Порта Македонија и Мајка Тереза. Еве конкретно, Богданович, кој ќе почнеме да разбираме дека тие се заштитени на начин на кој што се вие сега не можете да ја пристапите на портата, оти таа прогласиле за спомен обележје, слушам и потоа велам, добро, кој му издал дозвола на Зоран Заев, ако е проблем, бидејќи тоа спомен обележје, да му пристапите сега како на Дивоградба и да го рушите, која институција тогаш на Зоран Заев, како на поединец, не како на премиер, му издава дозвола дека може да се закачи бројчаник на нешто што се уште во хартиите носи титула споменик... екслеге. Да. Културно наследство. Да. Добро, за дозвола за поставување на било што дополнително и дали како урбана опрема или, не знам,
ајде да кажам, еве Брочаник, си дава само согласност самата институција која што владее со тој објект, а за, знаете, за Порта Македонија не сме надлежни ние, него си има формирана институција и нормално дека они си има дадено одредена согласност и дозвола. Абсурдно да го доведеме до крај, ако можат да му дадат на Зоран Заев, а не да сменат неговата функција, дека тоа не може да биде споменик, а тогаш Брожањето, зошто вас не може да ви дадат дозвола да ја срушите? Друго сакав да кажам. Мајка Тереза, Порта Македонија во планот предходниот, тебе професорот, предпоставам, ќе ме потврди, бил уцртан како објект да се изгради и тој бил изграден како објект. Значи, уцртан во план да се изгради како објект таков каков што е сега. И потоа тој објект е прогласен за споменик. Исто за споменик е прогласено стоковната куќа нама. За спомен обележи, на пример, сега таму од заштитно конзерваторски имаме забрана за било што да поместуваме, преместуваме или менуваме. Предходно била тргната заштитата. Значи, тоа го каже и професорот Преска дека како се прави тоа? Се гради одреден објект, за да не може никој да постапува, му се дава и одредена заштита како спомен, обележје или споменик на културата, архитектурата и така натака. Затоа сега ние го зборуваме дека е споменик. Но предходно, пред да стане споменик, тој добил дозвола да се изгради објект, бил уцртан како маркица. И сега, тоа што го збореше и Мартин, овде треба да донесемо одлука што е штетно, што не е штетно, што треба, што не треба да остане во целиот овој проект, односно во малиот ринг. Кој ние... да донесеме одлука? Што е тоа? Сега, толку? Сега сакав да зборам. Ние не го гледате само тие 2-3 објекта, ние во како општина се потрудивме за секаде во целиот опфат на малиот ринг да ги извадиме максимално што можеме, тоа што ни е дозволено како ние како општина што може да постапиме, да го извлечемо на најдобро што сметаме дека треба да биде изведено во интерес пред се за граѓаните, бидејќи станува збор за централно градско подрачје, не знам, одвоиме одредени парцели, не бидат оставени, на пример еве пошта ја земав како пример, таа била како целина, дворот на пошта сме го одвоиле како јавна површина, пред тоа била составен дел на сегашна постоечка пошта, тоа значи дека утре некој ако ја приватизирал, а не дојде до донесување на планот, може да ја вклопи во како имот и да биде негова собственост, да не биде јавна површина. Ние сега, например, тоа сме го направиле. А за работи кои што веќе се започнали, за кои што веќе е издаден управен акт и никој не го обжалил, тоа го каже и професорот, значи од 2007 до 2015 никој не покренал иницијатива, освен за ГТЦ, што успеавме да донесеме одлука од највисок судски орган, тоа е Уставниот суд, никој не се осуди во државата да покрене иницијатива и неме... Добро, зошто Обштина Центар не покренувала? Ние покренуваме иницијативи за тоа што нормално сме процениле дека е донесено незаконски. И до ден денеска, ја затоа кажав, треба да има и правен, но и архитектонско решение за одредени работи. Ние правно сме поднеле пријави и одговорности секаде каде што сме сметале дека е прекршен законот. И нормално за да дојдете на одредено утврдување, тоа што кажува цело време професорот дека нешто е дивоградба, треба да го докажете дека е дивоградба. Ние во моментот формата на дивоградба е нешто ако се гради без одобрение или нешто ако се гради спротивно на одобрение. За овие објекти на жалост некој издал одобрение. Сега тоа што некој го третирал дека не требало да биде споменик, ба го дал како спомен обележе, треба некој да го побие тоа одобрение за спомен обележе за да докаже, односно да го поништи, да го прогласи за ништовно, тоа што ја цело време го повторувам, за да тоа постане дивоградба. Сега за сега, во оваа ситуација, сите тие имаат одобренија. Некакви, дали издадени од општина, дали од одредена институција. Значи, ние треба да покренеме иницијатива за било што, за да ги прогласиме како ништовни. И сега доаѓаме до моментот. Што е споменик, што е спомен обележе? Никаде во законот, на жалост, не постои јавна јасна дефиниција, професоре, поправете ме ако грешам. Морам да те поправам, Саша. Напротив, во законот за меморијални споменици и спомен обележија, стои совршено прецизна дефиниција и дистинција помеѓу споменик и спомен обележија. Тоа е направено со цел затоа што спомениците, за нив има право Собранијето, не само централната власт, него законодавната власт, и то вели не само да одлучува, туку собранијето само може да ги подига. А спомен обележијата се на локалната самоуправа и постои и димензионална, значи и квантитативна, по големина, и по содржина, квалитативна,
прецизнај опис. Овде се работи за големи, за скулптури, за композиции, за архитектонско-скулптурални композиции, кои што третираат настани, личности и така натаму од националната историја. Овие овде можат да бидат спомен плочи, бисти, нешто мало, скулптура во големина на човек. Значи, мало и може... Ама никада не се утврдени димензии, професоре. Значи... Дали е утврдено дека е мора да биде од локално значење. Од... Чосе тоа за општина Центар? Не е. И се уште имате одлука, најверојатно го ја немате. Ја немате. Ама тоа што бара да Александар Македонски? Значи, сега да ама исто... Прецизно е. По таа логика, тоа, професоре, се извинете што ќе ви пригам. По таа логика, и Скендербек нема никакво локално значење, па е во општина Чаир, па имате Филип II во Битола. Значи, тоа сакам да кажам. Само, па тоа сакам да ви кажам. Значи, овој проблем, ако трнеме во тоа аспект да го решаваме, ќе отвори би спомени кот кој што има најмногу некаков контекст од Скопје, тоа е тој на цар Душан. Тој ја стане држава. Тој на цар Душан, тој бил крунисан тука во Скопје, не е поради дивење на една политичка екипа. Само за него имаш оправдување да има скулптура. Така. А не, добро, зборувам во контекст на тоа. Дали тој бил лик кој бил тука во Скопје, да, локален. Да, историјата не му ги пренебрегнува и не делата кои што ги направил, но како велам, ако е некакво локално значење, тој бил. Да, ја би сакал малце обратно да ги ставиме се работи. Еве да има, да кажеме, замислиме дека имаат супер чисти градежни дозволи. Во Рајте, Скопје 2014-та. Ќе кажеме, окей. Тоа ми е мене идејата. Тоа е клучот. Каде што ние мора да кажеме, независно дали е Скопје 2014-та, дивоградба или не дивоградба, тоа треба се тргне од таму. Тоа е узурпација и на простор, и на култура на овој град, и деградација буквално на секој архитект. Јас сум фрапиран дека се уште, за жал, бики малце читав пред да дојам на емисија, на друга телевизија, архитектите се подвоени дали треба се трне порта Македонија или не. И го имате изјавата од професор Грчев, и имате изјава од Вангел Божиновски, кој што е вториот човек после Никола Груевски. И вие кој телевизија кажујете дека се подвоени. Не се. У 2010-та направиле ворено собрани архитектите и дале хартија која што е со подписи печат и таа важи ден денеска. Страшното е што се уште ние во ова општество не кажуваме или се срамиме да кажеме, или некеме сме многу фини да кажеме дека тоа таму не треба да стои. Не сме или да стои. Не попречува движење, да. Не попречува и ѓубрена улица, па го заобиколувате. Тоа треба да остане го таму. Чистите. Не, треба го исчистите. Да не зборувам, да не навлезам за фасадите, бидејќи заштитена е стоковна, колегите кои што се од заштита имаа голем проблем како да ги заштитат објектите. Они мора, владата мора да ја заштити. И сега имаме некоја квази заштита која што всушност е заштитено она што беше предходно. А реално изградено нешто друго. Да, со знаци. И сега ние ќе се зафркаваме у суштина како струка се зафркаваме сега по полека напипуваме дали некој во владава ќе му текне дека тоа треба се трне и тоа подитно треба се трне. Имаме ли некако консензус дека сите некако тактизираат, а тој што треба да го отвори патот, што всушност на некој начин мандатот го добил во добар дел поради ехото на овој проблем? Не е ни битно дали го ги проценува. Да се разбереме, не сакам веќе во државата дека го добил мандатот заради тоа. Ова е нормална работа и секоја нормална држава културна тоа треба да направи. Не битно дали дошол на власт заради тоа. Дали, гледате, тоа си е плюс. Од овај ја би очекувал од било кој премиер и било кој министер за култура, за транспорт и врски, градоначалник да го има истиот став. Ова е преседан светски. Вие имате кичерајски објекти сегдека ни свет. Ова беше преседан светски. Не е нешто што го има. Ова е толку многу кич што станува правец, не може да ги интерпретирате да. Значи, како ви објаснам? Најголем настан после земјотресот 60-та година. И ова тоа ја кажувате кој ќе потегне? Ова вие за Скопје земјотрес. Зар мислите дека кога бил земјотресот се прашувало кој е надлежен? Не, се прави своз. Да, Богданови само така. Не само на кратко. Ние во новиот предлог план
гледајќи ги сите овие ситуации, ние веќе сме ги отрнале како објекти за градба. Професорот многу повеќе ќе ме разбере. Не постојат како објекти, запишани се само тоа што е направено како постоечка состојба. Да, али се формирани градежните парцели? Не, тргнати се само запишани се како дека таму на лице место се наоѓа, ги има во подлогата. И сега што е моментот? Не, не. За да се тргне нешто... Градежни парцели има. Во предходниот план? Не, не, во предлог планот. Добро. Имаме забелешка за тоа. Не, ама ние сега во по анкетните листови постапуваме. По анкетните, добро, тоа не сме го видели. Извинете, заборев да го да, допомнам. Да, да. И сега што е моментот? Значи ние ќе кажеме дека во тој план ги тргаме како градежни парцели тие објекти, но како форма постојат, бидејќи за нив е издадено одредено одобрение, дали како спомен обележа, споменик, објект или не е битно. Но самиот начин на отстранување, потоа не зависи само од нас. Тоа го кажи Мартин, зависи од целокупно од сите кои што учествувале во тој проект. Тоа значи дека на пример за одреден проект каде што е била направена фасада, а не смеала да се направи бидејќи претходно незаконски била трнана заштитата, треба тој да се отстрани фасадата. Таму каде што се јавува инвеститор, министерство едно или друго, треба да се го отстрани бидејќи ќе се докаже дека не е запазена процедурата. И ние тука цело време забораваме главната суштина и тука мислам дека собранието има клучна улога, е тоа дека неговата ингеренција била одземена. За битни личности по нашата историја, кој што се, ајде да кажам, темел на оваа држава, требало да одлучува собранието. Иницијатива за прогласување на ништвеност пред се до Уставен суд за одредени законски акти кои што се, ние викаме дека се незаконски, треба да се поднесе, да се приспита, да се поништат и после тоа тие, доколку се утврди стварно аргументиве што ги кажуваме цело време дека се така, тогаш да се отстранат. Па ќе го кажам примерот со ГТЦ. Се поднесе иницијатива до Уставен суд? Не, не, јас сум поднел 12-тина иницијативи, додека идејата е и сите беа одбиени од Уставен суд. Професоре, кога беше прашањето, не се спречува пак. Прашањето е општина Центар поставила скулптура. Така е. Дали вие како политичар нек може да кажете општина Центар ќе се трне? Дали клупа која ќе поставите? Вики пола од овие с урбана опрема. Урбана опрема се. Луѓе, мислам, тоа е, како ви кажам, едно деградирање на цел национален идентитет, која ќе кажете вие дека некој великан ваш, дали ќе е вистински или не, тоа не е битно. И урбана опрема, луѓе. Па, како ви објаснам? Да, тоа е понижување за личноста која што е поставена. Например, го поставувате... Општина, центар, кој го изведи, кој го изведи, кој го изведи, кој го изведи споменикот на Мисирков од пред на площад Пелагонија. Е мал бил во однос на конкуренција, тоа беше дислоциран. Дислоциране, дислоциране. Не ги знаеме дали некаде е ставен. Општина Ману си го има побарано да го стави во Манобики. Едноставно тој не е вреден, не може нема никого, нема никого убиено во текот на својот живот и ќе оди во Ману кај што најверојатно само академиците ќе го гледаат и никој друг. А имаме круцијален проблем, повторно ќе ви кажам. Политичка одлука мора да има. Дури јас и ќе ја прифатам. Политичка одлука, дечки, ова е супер. И вака ќе остане. Ја и тоа ќе го прифатам. Не. Значи, јас ќе го прифатам. Немам, али тоа знам, тогаш теретот си го носат. Одговорноста мора да се понесе. Не може да зборуваме, ние си зборуваме, а ништо не се случува. Ништо не се случува. Не, гледате да не влеземе во втората замка ли е стапица. Суштината на злосторот, огромниот злостор, на државниот удар, е злоупотреба на власта од страна на извршната власт, од страна на владата и премиерот, и дерогирање на надлежностите на собранието, на општините на и така натаму, значи претопувањето на државата во едно. Добро, ова сме го расправале безброј пати. Е, сега гледајте, сега не треба да влегуваме во иста замка и од премиерот. Да вршиме притисок на премиерот. Ајде, премиере, вие да се изјасните, да кажете дали... Тоа не е работа на владата. Премиерот нема зашто, осем како приватно лице, да дава мислење за
kako lično mislenje. Dobro, ne baš. Mislenje. Ne baš. Znači, gledajte. Ti moram je da odime na pauzu. Kako politički, da, međutim, funkcionalno, vlada nema vo nadležnost to. Normalna rauta. Ma nije, nego pred kuvame premijero dvoigra koja prethodno je igrao Nikola Grujevski. Samo kažu, nije u sušnost Vilime Deka. Premijere koga izbirate ministar za kultura, treba da bidete svesni za kompetencijite koji mora da gi ima, zato što pred nego je jedna mnogo seriozna zadača, zašto trošime pari na rabotni grupi, elaborati se ostanato i dojadjat anonimusi vo Ministerstvo za kultura koji to gi predlaga i rabotite stojat postran zato što tije anonimusi to apsolutno ne gi interesira. Nije postojano se nadevame, može bi sega da novata ministerka... Da se politik. За тоа го повикуваме Зоран Зафин. Ако личниот вкус негов може би е ист како и на предходните. Или па може би го мисли исто што го мисли Башарината. Не, тоа не интересира. Мораме на реклами. Кратко. Без разлика во дискусиите со план, што и како утре да се донесе. Значи во планот е наведено отприлика што останува, што се прави. Но и да се донесе било каков план, ако ние утврдиме, а веќе имаме отворено постапки, кои што не зависат само од нас, него траат подолго време, ако се утврдат, тие пак може да бидат отстранети. Примерот со Ќосето. Без разлика, тој си постоел во план, но бил поставен на друго место. Се утврдало дека е поставено на друго место, се донело решение, се отстрани. И да не се донесе планот, ние постапките веќе сме ги почнале докажување. Ни треба помош и асистенција на некој начин и од обвинителство и од одредени институции да не ги помогнат тие акти. Пример ќе го земам. Примерот со Шпански скали. Ако се докаже дека е направено договор спротивен на законските со тоа што имаме поднесено обвинение, тогаш договорот станува ништовен, се поништува договорот за градба, паѓа ни одобрението, веќе го имаме поништено по друг основ и фактички ние можеме да избришеме комотно маркицата. Истото важи за секој објект. Затоа јас ви реков, дајте да зборуваме. Не, ги разбираме вашите танталови мак. Ќе мораме професоре на пауза за реклама. Правниот основ е што е тоа општо добро кое што не може да биде отуѓено. Пауза за реклама.